su vekcine, cijeta sveta, tu stvari se vidovme koji sme, kako sme i koliko je, ima jedna neravnopravnost во светот во смисла на дистрибуција на вакцините. Многу ми е жал кога слушам вести од Македонија, бидејќи јас цело време мислев дека сме ние се стремиме да бидеме повеќе Масачусетс или Нью Йорк, него да бидеме Алабама или Мисисипи. Значи, истите тие приказни што се во Алабама и Мисисипи за противвакцинација, за неносење маски, за некоја поведение кое за мене е неразбирливо. Неразбирливо. Е сега на долга, мислам дека тоа доаѓа од еден долгорочна карактерна патологија која се случува во Македонија. Ние сме пред се, ако се видиме, мислам јас сум македонец и јас знам од каде доаѓам, мислам не ова попување сега. Ние сме ствари еден многу несигурен и травматизиран и нарцистичен народ. Нарцистичен тоа не значи дека сме само бендисани, знаеме, него сме има значи не се нарцисти луѓе само кои се убаво облечени, зборуваат гласно и знаат све, него и луѓе кои што се тивки, седат во ќошот на собата и тивко ги судат сите околу нив и се сеќаат морално супериорни. Таа се вика таа тајна грандиозност. И тоа е нарцизам и тоа првото е нарцизам. Значи кај нас има тоа се некој, јас претпоставувам дека тоа е од тие трансгенерацијски трансмисии на травма што се случуваат кај нас со години и има едно неоформено осет за чувство за себе си. И луѓето ние наоѓаме, случувајќи ми мене, јас сум дел од нашиот македонски, не се делам. Наоѓаме начини да направиме поента каде што не треба да се прави поента. Значи, ние не сме љубоморни, ние сме зависни. Во љубомората има имплицитна љубов. Ако Мирко има точак, Мирко има точак. Супер, Мирко има. А тоа е љубомора, има значи имплицитна љубов. Така наречен едипален триаголник во кога може тоа да го толерираш во психијатрија. А ако има завист, зависта секогаш има една омраза и инфилтрација на деструкција во неа. Значи Мирко има точак, јас немам точак, јас ќе му го скршам точакот на Мирко. Значи со тие ова во Македонија нема да се смени преку ноќ. Јас не очекувам дека луѓето утре се ќе се вакцинираат, дека ќе престанат да излегуваат. Едноставно не можеш да ги научиш луѓето зошто треба да се грижат за другите. Тоа не се учи, тоа се има или се нема, и ако имаш малку од тоа, може тоа да се надгради. Не се надградува со лекции или со одење на психи. Тоа се надградува дома, се надградува со читање поезија, со читање книги, со слушање музика, со правење правење разговори со алтруизам, со помагање на некого. Јас на секогаш на сите им кажувам, пред да си легнеш, се прашуваш ли што направи ти денеска за да им помогнеш на некого и каков допринос имаше ти во светската цивилизација? Како беше твојот импакт фактор? Не само во Битола, Брегалница или во Скопје, него дали направи нешто што нешто ќе се примети? Ние сме у ствари многу повредени како нација, бидејќи сме ирелевантни. Имаме многу низок импакт фактор во светски размери. Дали е тоа музика, дали е тоа медицина, дали е архитектура. Имаме нашите во последните 30 години има 4-5 дела или настани кои не ставиле на некој начин на мапа. И треба малце да се свестиме и да го загрееме столчето, да се поработи. Треба една темелна промена на вредности во Македонија. Мислам, тоа сега да треба. Има еден глобален нарцизам. Ние не сме нешто поинакви од другите. Меѓутоа, кај нас тоа е наталожено од тие вековни травми што ги имаме и што се идентификуваме со нашиот бивш агресор. Сите се идентификуваат со својот агресор, ама кај нас агресори беа турците во и со свој начин на живот, во кој беше глорифициран да не работиш и да нешто ти биде дадено, а во Америка беа агресирани од англичани и од германци кои имаат друг, нивните агресори беа малку поинакви, со поинаква етика, со поинаква дисциплина и начин кој. Значи сите сме ние исти, тоа не сме, луѓето се сега да исти. Меѓутоа ние треба малце многу повеќе да работиме и многу помалце да зборуваме. Бидејќи на крајот на денот кога треба се видиме во огледало, јас сум се видел во огледало, јас сум дошол тука од Битола, Скопје, доаѓаш во Нью Йорк, мислам, точно знам кој е тој импакт фактор и таа нарцистична повреда која ќе се свртиш лево десно кога знаеш дека ау, човече, ние сме како мува што ќе застане, ако светот е крава и ние сме онаа мува што ќе застане на кравата, ова нема ни со опашката да ја избрка, нема ни да не примети дека сме таму.